За повеќето осигуреници во Фондот за здравствено осигурување во Кочани се уште проблем представуваат електронските здравствени картици. Секој добивање на картицата, матичните лекари го регистрираат кај осигуреникот и со тоа е симнат од дневен ред електронското бележење на пациентот, а со тоа и услугите кои ги добива од матичниот лекар. Од подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување во Кочани истакнуваат дека уште 1100 граѓани според нивната евиденција немаат поднесено барање за добивање на електронска здравствена картица. Барањето за добивање на електронска здравствена картичка треба веднаш да го поднесат. Во меѓувреме, повеќе граѓани се жалат за ненавременото добивање на картичката, иако пред повеќе од година дена имаат поднесено барање. Од вкупно 38.000, скоро 39.000 осигуреници, како што број подрачето на подрачна служба на Фондот за здравствено осигурување во Кочани, кој го обслужува Обштина Кочани, Обштина Облешево, Чешиново Облешево, Обштина Зрновци, некаде околу 35.000 осигуреници веќе ги имаат подигнато своите електронски здравствени картички. 1600, околу 1600 чекаат се дистрибуирани овде и чекаат да бидат подигнати, а околу 1100 осигуреници се уште не аплицирани, не поднеле за електронска здравствена картичка. Се уште важи здравствената легитимација, значи првиот чекоре, замена на сини картони, на плави картони, значи електронската здравствена картичка, тие ги заменува сините картони. А втор чекор тие биде замената за на здравствената легитимација. Али кога ќе биде, тоа ќе бидат осигурениците благовремено информирани. Осигурениците кои не поднеле апликација за електронска здравствена картичка, тоа може да го поднесат во подрачната служба во Кочани со аплицирање. Па има некаде околу 870, некаде 900 здравствени картички се во изработка. Значи, цим ќе бидат изработени и дистрибуирани кај нас, ќе бидат информирани осигурениците да дојат да се ги подигнат. Сепак, едно е сигурно, со новите измени во делот на здравствената заштита се очекува да престанат да важат здравствените легитимации, а евидентирањето на лековите, лекарските прегледи, упатите за специјалистички прегледи ќе одат преку компјутерско регистрирање на услугите што ја водат матичните лекари.